Во офицерскиот дом во Битола, како дел од програмата на Битфест, беше отворена изложбата «Графички дела од македонски ликовни уметници». Изложбата опфаќа македонски ликовни уметници кои создавале во периодот од 1951 до 1991, и тоа Мартиновски, Биков, Шемов, Чемерски, Дада, Стефановски, Анастасов, Малиданов, Петлески и други. Кустос на изложбата е Влада Георески, историчар на уметноста, а изложените дела се дел од графичката мапа на Факултетот за ликовни уметности Скопје, издадена и публикувана во 1991, и тоа се дела на професори кои предавале на овој факултет. Изложбата ја отвори професор доктор Александар Стериовски, а своје обраќање има и директорот на културно-информативниот центар Лили Бошевска, како и кураторот на изложбата Влада Георевски. Графичката мисла и творештво во Македонија имаат специфична еклиптика со најразновидни амплитуди кои често се во контекст со севкупната општествена состојба, поради зависноста од техничките и технолошките опременности, како и посебните постапки на сите видови на печат, таа беше најчесто, за жал, зависна од овај дел, кој што скоро и да не постоеше во ликовните центри, во индивидуалните творечки работилници, во едукативните институции. Помеѓу двете светски војни, Димитар Аврамовски, Никола Мартиновски, Борко Лазески, Цицо Попович започнуваат со одредени графички инцидентни, попатни обиди, најчесто изразени во техниката на дрворез или линорез, повеќе како одредени дневнички записи, а помалку како самостојни интегрални ликовно-графички остварувања. За време на народно-ослободителната борба се печатат пообемно графички листови во контекст на драматичноста на едно време. Ангеле Ивановски, Борко Лазески, Нико Този, истакна Владо Георески. Првите посериозни почетоци започнуваат од 1950-тата, како и од 1960-тата година, време кога се појавуваат нови генерации ликовни уметници, школувани на ликовните академии во Белград, Загреб и во Љубљана. Овие академски графичари кои действувале во 60-тите години на минатиот век се представници на едно време на поинтензивен развој на графиката во Македонија, но сепак остануваат во тој минималистички технолошки контекст од кој зависи изразниот дел на графичкиот мултиоригинален лист. Необичниот спецификум се реализираните графички дела од крајот на 70-тите до почетокот на 90-тите години на минатиот век. Поголем дел од ликовните творци кои по вокација беа сликарски определени ќе започнат во овој период со свој интерес за реализирање на графички дела, најчесто во сито печат, покрај графичарите кои и понатаму ќе остваруваат дела во техника на дрворез и линорез. Спојот на сликарскиот графизам и графичкиот технички минимализам ќе создадат одреден ликовен континуум со своја символика, како и естетизам кои се во одредена паралела, најчесто со она што се случувало како естетска парадигма во ликовните центри, особено во тогашна Југославија. Веќе била формирана публика која има изграден однос кон графиката, се поттикнува афирмативност низ медиумските представувања, позитивен однос од ликовната критика. Создадени се збирки на графички дела, се јавува заинтересираност од приватното колекционерство. Развојот на графичката мисла и израз во Македонија има повеќе етапи, но периодот од ослободувањето до 90-тите години е предмет на интерес токму на оваа изложба. Таа е сегментиран преглед на оваа состојба. Тоа е време на ентузијазам и ликовно-поетска разновидност. Ликовните автори, без оглед на својата вокација, реализираат своји дела и во графичкиот медиум, синтетизирајќи го сликарството и цртежот во посебниот графички израз, внесувајќи богатство на симболи, интензитет на линиските потези, композициска смелост и оригиналност, темпераментна ритмичност. Заради по-комплетна слика на периодот, неколку графики се репродукцији, и тоа од Чемерски, Ташковски, Хаџибошков, Мартиновски, со цел да ја докомплетираат представата за графичката продукција од тој период и да придонесат во информативен и едукативен контекст.